Од техничко-оперативни работи до зона под надзор за опасна болест кај животните, на влезот на зоолошката градина во Скопје се сменија таблите. Угинатата гуска, која била пронајдена на возерцето, минатата недела го вклучило алармот кај АХВ, а од зоолошка молчеле. Од агенцијата велат дека хуманото убивање на птиците, што веројатно биле во контакт со заразената гуска, било со цел да се спречи ширењето на вирусот и дека се било согласно закони и протоколи, а раководството на зоолошка поставило на надзор од законите, бидејќи биле должни веднаш случајот да го пријават кај надлежен официјален ветеринар. Сомнежите во јавноста и споделените видеа за начинот на собирање и отстранување на затекнатата живина во одгледувалиштето се во целост со почитувањето на протоколите за созбивање и искоренување на авијарна инфлуенца и законот за благосостојба на животните и меѓународните протоколи. И коментарите по истите не е во ред да бидат коментирани од лица некомпетентни за истото. Сомнежите за зоолошката во Скопје, дали е извор на бактерии или вируси, дали е постапувано и досега согласно законските прописи, угинување на многу животни за краток временски период и низа нерегуларности ќе бидат предмет на дополнителни истражувања од надлежните органи. Од агенцијата додаваат дека работат во служба на граѓаните и од се било во насока на нивна заштита. Посочуваат и дека се случил инцидент, додека инспекторите и ветеринарите били на терен, била побарана асистенција од МВР, бидејќи вработен во градската администрација ги попречувал во работата. Но мора да се заблагодариме на вработените лица во зоолошката во Скопје, кои несебично ни дадоа полна поддршка и земаа активно учество во спроведување на наредените мерки. По лабораториската потврда за појава на вирусот птичји грип на 15 од вработените им била направена епидемиолошка анкета. Еден од нив ќе биде тестиран дали се заразил со вирусот, бидејќи во саботата пројавил симптоми. Четворица ќе бидат под здравствен надзор. Од Институтот за јавно здравје смируваат дека нема простор за паника. Од овие 16 лица, тоест 15 лица на кои што е направена епидемиолошка анкета, епидемиолозите ме информираа дека едно од тие лица на 18 имало некакви симптоми кои што траеле еден ден, а тоа е температура и диареја, и кој траела еден ден, што не значи дека укажува на постоење на дека тоа лице има птичји грип. Ние секако тоа лице ќе биде тестирано, бидејќи препораките од страна на епидемиолозите и микробиолозите е по појавата на првите симптоми во рок од 5 дена да има тестирање на лицето. Поради заразата од птичји грип со одлука на Агенцијата за храна и ветеринарство, зоолошка градина ќе е затворена 21 ден.